Ти квешките лозари ги добија парите од неисплатеното грозје. Државата го покри долгот кој кон нив го има винариите Повардарија и Стефани за грозје предадено уште од пред 5 години. Министерот за земјоделство Љупчо Николовски потврди дека околу 1 милион и 250.000 евра се легнати на сметките на преку 2000 лозари. Ниту министерот, ниту директорот на платежната агенција не гледаат проблем што овие пари се исплаќаат среде изборна кампања. Воопшто не се коси, ова се редовни програми на владата, на Министерството на платежната агенција. Сите овие постапки се донесени целосно пред самото распишување на изборите и воопшто не постои некаква забрана во поглед на исплатата на сите овие средства од страна на буџетот кон граѓаните. Почитувајќи го изборниот процес, ние исплаќаме се она што е основна мерка и што е влезено во програмата за исплата. Во меѓувреме, голем дел од лозарите преку Facebook се пожалија дека исплатата не е целосна и дека им недостигале пари. Николовски објасни дека тие ги исплатиле само оние долгови кои ги имале винарии кои биле регистрирани за откуп. Има одредени субјекти кои што откупувале за Повардарија, односно не се регистрирани во нашиот регистар и согласно уредбата, согласно одлуката, согласно законот, државата не може во овој момент овие лозари да ги обештети. Државата го презеде долгот на винариите Повардарија и Стефани кои западнаа во финансиски проблеми. По исплатата, парите ќе си ги враќа преку стечените постапки на визбите. Ова дојде откако тиквешките лозари на крајот на јануари почнаа да протестираат. Тогаш министерот Николовски им вети дека парите ќе ги добијат до крајот на февруари.